Не, не сме сите исти. И секој од нас свој печат носи. За да остави нешто зад себе и своја приказна носи, за да му ја раскаже на светот. Секој од нас е како дрво в шума, кое расте и крошна развива. А на крошната, дали само суви прачки ќе има или во неа птици седела ќе прават, зависи колку љубов во себе имаме, колку љубов од себе даваме. Не, не сме сите исти, оти нема на светот две исти нешта. Дури и очите различни ни се, иако на една глава се. Нема ден кој ист како тој вчера е, и нема ден кој ќе е ист како оној што утре ќе дојде. Не, не сме сите исти. И природата така некако се истокмила, еден со еден ист да не е. Ами секој да е во нешто поинаков, секој да е во нешто поразличен. Да секој човек посебна ѕвезда на него. Секој човек посебен цвет в градина. Да некој поарен, некој па полош, некој насмеан, некој немтур може да е. Некој со срце отворено, некој со душа возандана. Ама никој со никој јајце на јајце не е. Ниту пак може ист да биде. Та тоа шаренило, ете, токму тоа шаренило е убост голема и тоа шаренило надеж дава, дека има поарно, дека има поубаво, дека има светлина, дека има добрина. Не, не сме сите исти. И некој од душа раздава, некој од срцето си дава, некој пак само прибира, некој само делови од тебе собира. Оти не сме сите исти. Ниту некој пат некој со некој друг ист ќе е. Ама дури тука сме и дури овде сме. Сите иста можност имаме, да стокмиме поарни да сме, за себе и за тие што ги љубиме.